К15. Младата невеста. Шо е бе тоа, шо? Ама бе, еден ден, че има ли еден ден пауза да направиш, да не простиш? Абе, со години, виж, добро, има ли некој друг, бе, вака, ка тебе, цел живот што е на социјала? Па се идиш за време доручек, се, еднаш не ме остави сам се најадам. Батка. Не давам денеска ништо да јадеш, ево ти кажувам. Абе, нема потреба да даваш, за тоа сум дојден, бе, батка. Решив да мењам концепт, животот си го мењам. Абе, слушај што ти кажам, бе. Абе, седам дома пред некој ден и сам се гледам во огледало и си викам, батка, ти мора да се мењаш, бе. После ги собрав и моите у дневна. И знаеш што им викам? Што сум ја овде, бе? Пачавра? Точно. Не си ласка, бе, пачавра е женски род. Добро, бе, шо, добро, шо сум, шо? Ти си изрод, разбираш ли? Добро, бе, сега. Цел век си на социјално море, цел век, човек. Ја не знам уопште, не, ти имаш ли нешто уопште у животот работено, добро, нешто, било батка, што нешто? Ја шо сум работен? Знаеш ли колку имам работено пред да се упознаеме ја и ти, бе? Помошник багерист. Шо професија е тоа, бе, помошник багерист? Ај, не. Ај, помошник багерист, шо е? Помошник багерист е тоа кај што не може багерот да фати, ја поминувам со лопата после. Тоа е лопатар, бе, Торко. Добро, бе, сега ти, ја си ти кажувам дека сум дојден, се мењам, мењам концепт, ја се мењам, сакам да ми најдеш работа, нема више социјално, бриши, неќам да лежам без веза, какви све не работат, а јас со тулкаи широки раменици дремам дома, е. Добро. Најди ми работа, неќам више социјално, затоа сум дојден ти. Шо среќа беше оваа твојата, бе? Гледај, само што стигна факс сега, ваква понуда воја на брат не би го дадам, ајде те знам со години. За работа нешто? Слушам, за работа, бе, вика, вака, имам понуда за еден, аха, од еден богат господин. Аха, бара шофер и бодигард за неговата черка. Опа, бе, тоа. Ајде. Она е иначе нимфоманка. Опа! Не заебај. Кандидатот мора да возе огромен црн Мерцедес и најмалку еднаш до два пати на ден да плеснуе девојката. Ајде. На располагање има одела, кравати и друга облека, треба да играе тенис, бели тенисерки, работа бара многу патуење, ќе мора да ја прате на сите патуења, тоа ќе биде плаќано екстра. Опа! Така. Значи, основна плата 5000 евра. Батка, ти мене да не ме заебаш малку? Ти мене да не ме заебаваш малку? Кој прв почна, бе? А? Кој прв почна? К15!